Во студиото со меѓународна сцена и со она што е актуелно во светот, а кога е тоа во прашање, Дејан Андонович на Zoom платформа. Дејан, добро утро. Добро утро, Владко. Навални е една од главните вести во светот, откако се пожали дека нема пристап до здравствена заштита, почнал штрајк со глад во затворот во Русија. Што е последното од оваа информација? Некако како коинциденција, само што на вчерашниот видео состанок Владимир Путин заедно со Емануел Макрон и Ангела Меркел успеа на некој начин да ги подобрат европско-руските односи кои се нарушени поради притварањето на жестокиот критичар и опозициониот лидер во Русија Алексеј Навални. Им се подобри односите дотаму да европејанат дури ја оставија простор и руската Спутник вакцина да може да влезе во Европа и европјаните да се вакцинираат. Значи, само што почна да ги подобруваат односите, одеднош вчера Алексеј Навални, кој се наоѓа во притвор, најави штрајк со глад, нешто што повторно ми се чини ќе ги врати затегнатите односи меѓу Европа и Русија на претходните позиции, односно нарушени односи. Имено Алексеј Навални, кој подолго време се жали дека во неколкуте руски затвори каде што беше, односно каде што е преместуван од еден затвор во друг, се соочува со прекршени човекови права, со немање адекватна здравствена заштита, се одеше до таму дека нема никакви услови за елементарно живот и ослужување на затворската казна, која ќе потсетам е осудена на 2,5 години. Дополнително ми се чини ќе ги затегна односите помеѓу Москва и Брисел. Навални се жали дека бидејќи жртва, како што вели, на политички прогон, а не на прекршок, односно кривично дело за кое е осуден по руските закони, односно проневера на пари и останати некои обвинувања за кои го теретеше Московскиот суд, како и она дека не се вратил на време па ја прекршил условната казна, сега смета дека има политичка одмазда во затворот, нема елементарни животни услови и оттаму почна со штрајк со глад. Ке видиме какви ќе бидат реакциите, бидејќи оваа вест е од синоќа, така да ќе видиме како ќе реагираат пред се оние либерални европски струи, каде што нели прво и се во нивната политика се човековите права. Русија засега не ги коментира овие постапки на Навални, па ќе видиме дали штрајкот со глад ќе успее повторно да ги затегне односите помеѓу Москва и Брисел, ако се земе во предвид, ќе кажам во почеток, како што реков, дека дојде до мало подобрување на односите, дури и соработка во борбата против пандемијата. Да, Ден, друга тема која што исто актуелна е она закотвување на бродот Ever Given на Суетскиот канал. Една недела се одглавуваше. Сега последните информации се дека милиарди долари е таа оштета. За една недела милиарди долари. Малко премногу звучи, па кои се информациите од таа ситуација? Се разбира, оваа проценка е дадена од египетски морнарички адмирал, значи верувам дека не е толку многу економски компетентен да процени, но факт е дека ќе биде огромна штетата, ако се земе во предвид дека за само 6 дена стратешкиот светски геостратешки Суетски канал бил заглавен и околу над 400 бродови и танкери не можеа да поминуваат додека беше насукан Ever Given. Ке подсетам и ке кажам за нашите гледачи, иако тие веројатно и знаат, Суетскиот канал е геостратешки пролаз низ кој поминува 12% од вкупната количество и трговија на нафта на светските пазари. Долг е 163 километри и оно што е важно, ги поврзува Средоземното со Црвеното море, односно наместо да кружат, бродовите одат преку Суетскиот канал и од Африка директно влегуваат на Азискиот континент,
момент, нешто што е многу битно во трговијата, ќе потсетам 12% од вкупното таа трговија и транспорт на нафта во светот оди токму преку светскиот канал. Па ако се земе во предвид дека 6 дена и над 400 бродови со разна роба, меѓу кои и енергенци како нафта, биле заглавени, веројатно штетите ќе бидат огромни, но сега се прашуваме и се прашуваат експертите, ова не е прв пат да дојде до застој на овој Суетски канал, на вакво заглавување, дали може би бродовите, размената и целата економија во светот е напредната, има поголеми танкери бродови со поголем товар, а Суетскиот канал е исто длабок, колку што беше длабок и кога беше направен 1975-та, ми се чини, година, потаму веројатно со технолошкиот напредок на пловните објекти ќе мора веројатно да се реконструира и самиот Суетски канал. Да. И пред да се одјавиме од меѓународна сцена, нешто што се случува во Соединетите Американски држави, вооружен напад во деловна зграда во Калифорнија, Лос Анджелес, се работи за терористички напад или ден, кои се последните информации? Тешко е да се каже, полицијата повторно има енигма, односно нема информации за тоа што се случило. Веста веле дека 4 лица се убиени во деловна зграда во Калифорнија. Мотивите на напаѓачот се непознати. Непознато и што барало едно малолетно дете во таа деловна зграда каде што е меѓу жртвите. Инаку ќе подсетам, овој напад кој се случи на новиот во Оринч областа во Калифорнија, доаѓа на само неколку дена откако 10 лица беа убиени во Джорджија, исто така во супермаркет, каде што исто така од засега непознати причини влегол напаѓач вооружен и отворил оган врз цивилно население, односно луѓе кои по случаен избор ги застрелале. Засега нема причина, немаат информација кои се причините, може да е терористички напад. Ќе потсетам, во минатиот период терористите изведуваа ваков тип на напади со цел да внесат страв кај обичното население, да се плаши да излегуваат од улиците и така да ја дестабилизираат општеството, кое е цел на овие терористички напади. Ова е моја слободна процека, ќе кажам, се уште полицијата, барем во медиумите, не излезе за овие 3 или 4 напади кои изминатите 2 месеца се случуваат во Соединетите Американски држави, во разни градови, во разни држави. А она што се информациите секогаш е дека од засега непознати причини, непознат напаѓач влегол и без никаква цел и без никакви мотиви започнал да пука врз обичните луѓе кои се нашол во продавница, кои се нашол на улица, кои се нашол леве како на новиот случај во деловна зграда во Калифорнија. Засега не се познати мотивите, но веројатно има причина зошто луѓето, зошто се појавуваат овакви инциденти. Една од предпоставките е дека и можеби во Соединетите Американски држави има многу слободна трговија на оружје, дека секој може да купи оружје, па можеби повторно ќе се врати дебатата во Соединетите Американски држави за тоа дали американците мораат да ги сменат законите и нивната традиција, дека не може толку лесно секој во било која продавница да се снабде со огнено оружје и да не доаѓа до овакви несакани последици. Да, дам благодарност за овие информации од меѓународната сцена сега. Благодарам и на вас.